Бадниково гранче, односно отсечен дел од дабово дрво, традиционално секоја година за бадник се става во каминот или огништето да гори. Според стари верувања, со вакво гранче за бадник се украсува и целиот дом. Ова гранче носи среќа, светлина и радост во домот и токму затоа масовно се купува пред празникот. Дедо Дане секоја година го собира и го нуди на Штипјани, оти како што вели. Ова е симбол кој треба да се има во сечи и дом. Овие гранчиња се представуваат символот на Исус, каде прво е запалено огино од него. Се рачуне овоа гранче каде оде да донесе светлина у куќа, мир и радост. Епа горе одеме у полето, таму подалеку. Иначе тоа е. Епа да, кој се суеверни луѓе, кои милуваат зимат. Во е Божи символ, така наречено, и редно е да го имат сите каури. Традицијата на украсување на домот со бадниковото гранче се забележува уште од 4. век. Бадниковото гранче го символизира здравјето, го слави животот и вечната среќа. Тоа е гранче од дабово дрво, а во дамнешните времиња овие дрва се сметале за најиздржливи и највековити. За разлика од другите листопадни дрва, со почетокот на есента листовите од дабот ја менуваат својата боја, но повеќето од нив се задржуваат на гранките во текот на зимата. Според народните верувања, токму со ова дрво праведниот Јосиф запали логан, за да го затопли што туку родениот Исус и неговата мајка Марија. Ради верата, ради символу, тоа го представува нашиот символ. Вера ние. И така, воја, значи, дел поздрав од Исус. Осветено од дедо Стефан, како се викше, господин, господин дедо Стефан, осветено е гранчето прво од него и така починја миниа, но се не вака услове луѓе кои милуват, кои сакат да се земат. И Штипјани велат дека традиционално секоја година бадниково гранче ставаат под нивните трапези и на тој начин ги слават божикните празници. Знаете ли зошто се става? Па останало од старите. Става да, тоа и сега. Од каде го наоѓате? А тука од пазаро. Ставаме, да. Традицијата од старите така останало и ние така исто. И младите треба исто да придужат традицијата. Епа сега. Да. Ставаме и ние на масата се наредеме бадни вечер. Става се, става се. Тоа од старите останало. Но времето и така прават сите. Еве сега може да се купи и по тезги, по пазари. Тезги, ма не убаво од тезгите да го купуват. Од црквата си го вземат најубаво е. Тоа си е светено таму и да си вземат таму и тука продават по пазар. Бадниковото гранче се нарекува и дрво на животот, исто како она дрво на животот во рајот што символично дава вечност. Како што дабовото дрво најдолго држи жар, така оној што ќе си го постави во домот верува дека го чека вечен живот, дури и по смртта. Бидејќи дабот символизира долговечност, здравје и издржливост, народните верувања велат дека со внесување на дабовите гранчиња во домот, неговите особини ќе се пренесат на сите оние луѓе кои живеат во тој дом.